Татковинска прослава Денови на Света Мајка Тереза ќе се одржи во Скопје од 4 до 11 септември по повод канонизацијата на Мајка Тереза. Прогласувањето за светица на Мајка Тереза ќе биде на 4 септември во Ватикан од страна на папата Франциск. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски рече дека представува голема чест и гордост што Мајка Тереза е родена во Скопје и е наша сограѓанка и што имаме можност да го чествуваме нејзиното дело и да ја шириме хуманоста и љубовта. Ова координативно тело во кое што учествува градот Скопје работи веќе подолго време со цел да канонизацијата на светицата Мајка Тереза се одбележи на највисок можен достоен начин, кој што навистина треба да биде својствен за едно вакво високо чествување и едно вакво високо, да речам, одликување или канонизација на светицата Мајка Тереза. И на мене лично, како скопјанин и како жител на Република Македонија, навистина ми е многу драго и горд сум што потекна од нашиот град, од нашата држава. И ако по нешто сме познати по хуманоста која што е ширена, тогаш е тоа по хуманоста која што ширеше Мајка Тереза. Директорката на Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи Валентина Божиновска подсети дека спомен куќата на Мајка Тереза годинава е прогласена за куќа со најмногу посетители во Македонија. А скопскиот бискуп Киро Стојанов истакна дека на 4 септември католичката црква организира во капелата на Мајка Тереза во спомен куќата Света Миса во знак на една благодарност, додека на 5 септември организира целодневно обожување.